Дел од обвинетите за 27 април ќе бидат амнестирани, но обвинителката Русковска тврди дека е на трагата на нарачателите и организаторите. Мислам дека во скоро време ќе излеземе со нова наредба за истрага. Значи, директно тоа што се случувало во седиштето на ВМРО-ДПМНЕ е поврзано со предистрагата што ја водите за нарачателите и организаторите. Добро, ова е нешто ново што прв пат го кажувате. Дали амнестијата треба да ги опфати водачите на протестите Дурловски, Бетмен, Јовановски, Дамовски? Мислите дека треба да останат обвинети? Јас лично мислам да. Обвинителството лоцира пропусти за бегството на Груевски. Имате индиции за одговорност и пропусти кај дел од овие институции што ги наведовме? Па, мислам дека кај дел има пропусти. Вечерва од 22 часот во 360 степени гледајте го интервјуто со обвинителката Вилма Русковска.